Согласно член 59 став 3 од Деловникот на Собранието, предлогот за одземање на мандатот на пратеникот Никола Груевски поради неоправдано отсуство од седниците на Собранието повеќе од шест месеци, почнувајќи од 14 ноември 2018 година, а врз основа на известувањето на претседателот на Собранието Талат Џафери, го ставам на гласање. Кој е за? Колку? Пет. Кој е против? Нема. Дали има некој воздржан? Нема. Констатирам дека со пет гласови за, ниту еден против и ниту еден воздржан, комисијата утврди предлог за одземање на мандат на пратеникот Никола Груевски поради неоправдано отсуство од седниците на Собранието повеќе од шест месеци, почнувајќи од 14 ноември 2018 година. Со ова врз основа на членот 59 став 3 од Деловникот на Собранието, констатирам дека Комисијата за деловнички, мандатно-имунитетни прашања на Собранието на Република Северна Македонија му поднесува предлог за одземање на мандатот на пратеникот Никола Груевски поради неоправдано отсуство од седниците на Собранието повеќе од шест месеци, почнувајќи од 14 ноември 2018 година.